Почитувани гледачи, ги следите вестите на телевизија 3. Во првиот блог да ги проследиме информациите од нашава земја. Поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, архиепископот господин Стефан, упати писмо на сострадалност и подкрепа до Вселенскиот патриарх Вартоломеј поради промената на статусот на храмот Света Софија во Истанбул. Споделувајќи ја загриженоста на сиот христијански свет со решението за промена на статусот на храмот посветен на предмудроста Божја Света Софија, најпрекрасниот украс во христијанската архитектура, изграден од ктиторот боголюбиот и свет цар Јустинијан, роден на македонските простори во денешен Таор Скопско, поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, архиепископот господин Стефан, од името на полнотата на нашата поместна црква, испрати писмо на сострадалност и подкрепа до неговата всесветост Вселенскиот патриарх господин Вартоломеј, соопшти денеска кабинетот на архиепископот господин Стефан. Како што стои во соопштението, меѓу другото, во писмото неговото блаженство со длабока огорченост, силна нажаленост и голема вознемиреност, истакна дека ваквиот чин подсетува на некои други времења, кои современиот свет и култура со право ги сметаше, а и треба да ги смета за темно минато, стои во соопштението. Министерката за финансии Нина Ангеловска на Facebook објави дека заклучно со 25 јули се издадени над 300.000 домашни платежни картички. Сите приговори се обработени. Од 46.000 приговори, 9.200 се прифатени, од кои 5.800 млади лица од 16 до 29 години, 700 невработени лица со низок доход и околу 2.700 вработени лица со низок доход. Картичките и за овие граѓани се испечатени и се издаваат, наведува Ангеловска во објавата. Таа потенцира да се осмисли, дизајнира и имплементира една мерка како домашна платежна картичка, било навистина голем предизвик. Коалицијата Алијанса за албанците и Алтернатива вчера попладне на протестен марш испратија порака дека изборите на 15. јули биле најнедемократски досега. Според нив, овие избори оставиле дамка на демократијата и предизвикале обезхрабрување кај албанските граѓани да учествуваат на изборите кога веќе се знаел резултатот. Да ја вратиме демократијата кај албанците, порачаа учесниците на протестниот марш кој го предводеа лидерите на двете партии Зијадин Села и Африм Гаши. Манипулацијата со волјата на албанските гласачи што веќе се случува на неколку изборни циклуси и која беше брутално истакната, особено на последните избори, е аларм за нас дека ако не реагираме денес, утре може да биде предоцна, велат од коалицијата. За нас Демократската унија за интеграција не е победник на овие избори, туку е арамија на албанската политичка волја и следствено на тоа може да има легалноста според Државната изборна комисија, но никогаш нема да има легитимност за застапување на албанскиот народ во Северна Македонија, порачаа организаторите на маршот. Коалицијата Алијанса за албанците и Алтернатива побара од земјите на Европската унија да се осуди злоупотребата на правото на глас и да не се признае легитимноста на ДУИ како представник на албанците во Северна Македонија и со помош на Европската унија да се почне процесот на радикална реформа на изборниот законник. Така што, како што велат, идните избори да станат пример дека нашата земја ги исполнува европските стандарди за фер и демократски избори. Исплатата на пензии за месец јули почнува од денеска. Со предвремена и етапна исплата на пензиите, што се реализира четврти месец поред, се овозможува поголема заштита на пензионерите во услови на опасност од коронавирусот. Подигнувањето на пензиите преку филијалите и експозитурите на банките за пензионерите кои не корисат картички ќе се реализира во 4 групи според висината на пензијата. Во вторник на 28.07.2020 година исплата на пензии со висина до 11.000 денари. Во среда на 29.07.2020 година исплата на пензии во висина од 11.001 денар до 14.000 денари. Во четврток на 30.07.2020 година исплата на пензии во висина од 14.001 денар до 18.000 денари. Во петок на 31.07.2020 година исплата на пензии во висина над 18.000 денари. Ги проследивте информациите од нашава земја. Продолжуваме со информации од нашиот регион.
во Дебар започна санацијата на улиците каде што има оштетен асфалт. Се врши санација на главната Дебарска улица 8 септември, како и некои други споредни улици. Ова активност ја реализира Општина Дебар, која претходно објави тендер за реализирање на санацијата на оштетените улици. Се очекува наскоро овие оштетени улици да добијат и асфалт. Посебно внимание се посветува на главната улица, каде во еден дел екипи на предпријатието Стандард вршат исправка и на одводни шахти, каде што поради нереализираната соодветна активност, кога има појава на врнежи од дошт, има застој на вода. Според договорот на локалната самоуправа и фирмата која реализира активноста, овој проект ќе заврши деновиве. Градоначалникот на општината Хекуран Дука информираше дека проектот е реализиран со средства на општинскиот буџет. Советот на Општина Дебар за утре ја свика 37-та редовна седница, на која дневен ред се предлог одлуката за измена и дополнување на буџетот на Општина Дебар за 2020 година, како и предлог заклучок за усвојување на извештајот за извршување на буџетот на Општина Дебар во 2020 година втор квартал. Советот на Општина Дебар под председателство на председателот на Советот се очекува да расправа и за други прашања од надлежноста на оваа локална институција. Поради состојбата со пандемијата од коронавирус, од периодот март-јули не беа одржани две седници на Советот. Инаку седниците кои се одржаа во овој период беа во согласност со мерките за заштита од коронавирусот и протоколот за работа на Советите на Општините во нашата земја. Во пресред на големиот исламски празник Курбан Байрам во Дебар деновиве во тек е продажба на курбани. Според председателот на Сдруженијето на сточарите Даши, Скендер Аме, поради пандемијата и поради тоа што во родниот крај не пристигнаа сите печалбари, оваа година за Курбан Байрам се очекува да се продадат нешто повеќе од 2000 курбани, што во споредба со изминатата година е многу помала бројка, бидејќи лани за Курбан Байрам беа продадени 3500 грла овци. Председателот на ова сдружение Скендер Аме информира дека оваа година и цената на курбаните е пониска и таа се движи од 80 до 120 евра. Поради оваа состојба според Аме штетата ќе биде врз сточарите. Во Дебарското муфтиштво информира дека и оваа година верниците кои немаат намера да колат курбан вршат уплата на средствата во Дебарското муфтиштво. Како што е познато, оваа година поради пандемијата со коронавирусот во светите исламски места Мека и Медина во Саудиска Арабија нема да патуваат аджи не само од нашава земја, туку и од целиот свет. Во Дебарското муфтиштво информираат исто така дека во тек се сите подготовки за дочек на светиот муслимански празник Курбан Байрам. Во согласност со редовното вршење на дезинсекција во летниот период, синоќа со почеток во 24 часот, па се до утринските часови на територијата на Општина Маврово Ростуше, беше реализирана првата фаза на дезинсекција за уништување на комарци и други останати штетници. Активноста на локалната самоуправа ја реализираше фирмата Plant Medica. Организаторите соопштија дека активноста е реализирана во целост и опфатени се повеќе локации во општината. Екипата на Plant Medica употребила средства за дезинсекција, пропишани според упасството на средството Кулфак 50 ЕЦ. Почитувани гледачи, ги проследивте вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно!